Заменик министер, кога е донесен законот и кога ќе важи од наредната календарска година. Значи, ние треба да носиме закони кои што ќе важат од наредно тримесечие, од наредно полугодие, од нареден годишен извештај и така натаму. На тој начин фирмите ќе можат да го предвидат тоа во своите трошоци. Заради тоа што овие пари тие нема да ги извадат од сопствениот џеп. Да не се залажуваме. Овие пари повторно ќе ги платат граѓаните на Република Македонија. Ќе ги платат граѓаните заради тоа што на тој начин можете само да се залажувате вие дека овие пари ќе дојдат од џебовите на газдите на фирмите. Не. Овие финансиски средства ќе бидат предвидени, вкалкулирани, повторно во услугите, во добрата, во производствата и повторно ќе ги платат граѓаните на Република Македонија. И затоа кажувам дека не е финансиска предвидливост да имате во процедура закон кој што еднаш го поднесувате, па го повлекувате и така натаму. Финансиска сигурност и предвидливост имаме кога законот е донесен и ќе важи за во иднина. Ви благодарам.